Кумановските рибари ја продолжија традицијата во чест на празникот Богојавление Водици. Рибарите вчера заедно со своите пријатели и другари го одбележаа празникот, воедно и Денот на рибарите во Пелинце. Тие, како и претходните години, се собраа да прослават со греена ракија, пифти и дружба. На овој ден, кој е многу значаен за рибарите, секоја година се крши лепче со паричка и се избира кум. Годинава манифестацијата се одржа во отсуство на минатогодишниот кум Бобан Стојмановски, но рибарите се надеваа дека сите заедно ќе ја прослават јубилејната 10-та по ред наредната година. Бог се јави. Навистина се јави. Како што знаете, собрасмо се по девети пут да го обележимо најголем христијански празник. За добро, нека е со среќу на сви, да су живи и здрави сви, нека е берекетна, плодна година. Да сте живи и здрави сви, до година па да се соберемо. Амин. Амин. Да даде Господ здравје и среќу на свите и на нас. Сега ќе га кршимо лепче како што е адет, ќе си бирамо новога кума. Кој ќе ни биде кум, нека му биде со среќу, да ни е жив и здрав и до година па да е туе. Рибарот Мартин Митровски е новиот кум. Се надева дека паричката ќе му донесе здравје, среќа и успех. Прво, Бог се јави, навистина се јави, среќен празник, христијански празник, на нас рибари најголем празник. Наша традиција која се слави веќе 9 години. Секоја година ние кршиме лепче и на кого се падне парка, тој е кум. Оваа година имав среќа на мене да ми се падне парката. И до година здравје, јас сум кум. Дај Боже, до година уште побројни да бидеме. Значи, ова е прекрасна традиција. Значи, здравје, до година ќе биде јубиларно, 10-та година од славје, и да сме живи и здрави, ќе дојдете до година па ќе видите. Со повеќе луѓе. Со повеќе луѓе, здравје, да. Рибарите очекуваа дека наредните години манифестацијата ќе стане уште помасовна.